археолошки локалитет Била Зора. Се наоѓа на возвишението градиште во атарот на селото Кнежје, на 3,5 км југозападно од Свети Николе. Потврден антички град кој постоел од 7 до 2 век пред нашата ера. Во подножјето на локалитетот може да се забележи антички резервуар за вода. Ридот е поделен на 3 тераси, од кои е откриен бедем од камени блокови, широки и до 1 метар. На врвот од возвишението се наоѓаат остатоци од античка улица, населба и владетелска палата од пред нашата ера. Архитектурата на овој локалитет го прави најрепрезентативно античко наоѓалиште на овие простори.